Течат последните подготовки за комплетната реконструкција на големата и главна сала за состаноци при Општина Штип. Градоначалникот Иван Јорданов истакна дека нешто повеќе од 1 милион денари се издвоени од буџетот на општината за оваа реконструкција, која што се очекува во наредните денови да биде завршена. После долги години, откако е направена практично општинската административната зграда на Општина Штип, одлучивме да направиме реконструкција на главната и големата сала за одржување на седниците на Совет, но и за одржување на многу настани кои што во текот на годината општината и другите институции ги организираат во истата оваа сала. Нешто повеќе од 1 милион денари се издвоени за комплетна реконструкција на оваа сала. Со ваквата реконструкција, Јорданов вели дека ќе има посоодветен амбиент во самата сала, кој што ќе се организираат и одржуваат во иднина. Верувам дека во наредните денови, откако ќе биде завршена, веќе седниците на Совет, но и сите настани кои што се организираат, а се поврзани со општината и другите институции, ќе има посоодветен амбиент во самата сала и верувам дека ќе користи за сите настани кои што во иднина ќе се организираат, одржуваат во истата, но и за самите седници на Совет. Инаку, после долги години, откако е направена практично административната зграда на самата општина, ваквата одлука за реконструкција на големата сала ќе придонесе подобар амбиент за самата општина.